Писмото што премиерот Ковачевски треба да го испрати до Европската комисија за мониторинг на неколку судски предмети се уште се доработува и усогласува. Пратеникот Скендер Реджепи Зејд, кој последен го побара тоа во низата политичари од албанската заедница, има сознание дека списокот на кој се Сопот, Малиот Алмир, Диво Населје или Алфа ќе биде подолг. Се довршува, ќе се усогласува. Има можности и случаи кои биле заинтересирани македонскиот дел на граѓаните од македонскиот националност и тие да бидат вклучени во писмото, оти сепак човечките жртви и судбини не бират национална или верска припадност, да покушаваме за сите исти да има една правдина. Се шпекулира дека е можно да се бара евалуација на предметите за Љубе Бошковски, Никола Младенов, Саздопа и други. Иако за повеќето предмети има осудени со правосилни пресуди, барателите ги сметаат за политички и се надеваат дека европските институции можат да утврдат евентуални грешки. Тие треба само да направат евалуација, да видат дали во било кој сегмент од првиот почеток, значи од правобранителство па до судска одлука, е прекршен некој правилен акт во согласно законот и уставот на Република Македонија. Значи, тие нема да носат одлука, тие само го кажат мислењето околу секој случај. Истото барање лани беше услов за влегување на алтернатива во власта, објаснува партијата. Договорот го подпишале Гаши и Заев, во август му го доставиле и на Ковачевски, а пред повеќе од два месеци од него добиле ново ветување. Сепак писмото се уште не е пратено. Прати го писмото уште денес и препиши му го на кого сакаш ти. Иако автор сум јас, лично јас, нема никаков проблем. Препиши го на кого сакаш ти. Дури и на тие што сами не знаат да пишуваат два обични збора. Премиерот Ковачевски потврди дека разговарал со Реджепи на оваа тема. Номинатите месеци правните експерти изразија мислење дека меѓународна ревизија е можна во фаза на истрага, но не и кога има правосилни пресуди и дека за вакви предмети е надлежен само судот во Страсбург. Сепак, темата се отвара при секое редефинирање на составот на владата.